Да ли сканирате сметки? Да. И дали имате некој бенефит од тоа? Нема никакво. Зошто нема? Што, 60 биде, деда, а не може да ги да собереш. И сега треба да го 200.000 имам 20.000 пенсија или плата. Така. А 200.000 не принудува, државата не принудува да сами правиме криминал. Така. Собираме секаде сметки и... Не сканирам сметки. Зошто не сканирате? Нема потреба, имам пари. И дали знаете други луѓе што сканираат? Па, да, знаеме. Сте слушнали дека имаат бенефит од тоа? Па имаат бенефит, немаат некој голем бенефит, ама 2000 денари ќе заврши работа за некој пензионер. Не. Зошто не? Не ме интересира. Дали знаеш некој што сканира сметки? Да. Дали имале бенефит од тоа некој? Па добиваат нешто пари од тоа, па сигурно има. Жена ми. Дали имате бенефит од тоа? Тоа пак жена ми треба да знае, веројатно. Не. А сканирав порано, ама сега во последно време не сканирам. Што ве натера да се откажате? А ме натера затоа што ми го сменија телефонот и треба се апликацијата, али пиновите, пасвордите сум ги заборавила и така што. А инаку сте имале бенефит од тоа? Па добро, не беше лошо, мислам 1800 денари, нели како што префрла. За дел од ратата од кредитот ми надополнуваше, да, нема проблем. Не, не. Зошто не? Па не знам, не знам тоа. А знаете некој што сканира сметки? Па има, собирал гледам, ама јас не. А не. Зошто не? Па не. А нема потреба. Да. Не поважи работа. Така, знаете некој што сканира сметки? Не знам. Не. Зошто не? Па не ни размислувам, затоа не ни треба. Не. Зошто не? Имам глуп телефон. А знаете некој што сканира и дали сте слушнале дека имаат бенефит? Па, да, им давам сметки мои што сум пазарела на тие што сканираат. Добро е. Добро, некој 2-3 месеца ти стигнуваат пари. Да. И каков бенефит има? Па има. Да. А дали има некој бенефит од тоа? Па има, да. На секој трети месец нели префрлаат пари. Редовно. Задоволни сте? Па да. Да.